Обвинителке, ова овде представува чекална, првата работа кога ќе се качиме по скалите во јавното обвинителство. Можам да забележам дека условите не се достоинствени, ако така можам да наречам. Ова овде, на што се должи ова? Па, нашето обвинителство има голем простор, од близу 500 метри квадратни. Нова зграда е стара повеќе од 40 години и досега не е реновирана. Има големи оштетувања на кровот и на таваните. На кровот и на таваните инаку има птици и стаорци. И често од оштетувањата паѓаат тапли, тоа е измет од стаорците и од птиците. И тоа секојдневно го има. Го одржуваме сами просторот, немаме хигиеничар, така да тековно колку можеме и умееме на собствен трошок. На собствен трошок и без хигиеничар, можно ли е да се одржува на ваков начин обвинителство кое покрива град како Кавадарци? Па, обвинителство покрива 4 општини. Кавадарци, Неготино, Росоман и Демиркапија и 2 основни судови во Кавадарци и Неготино. Не е можно да се постигне нивото на хигиена за институција како што е обвинителството. Бидејќи имаме и друг работен ангажман, и ова не е во нашиот работен ангажман, но сепак поминуваме поголем дел од денот и мораме каква таква хигиена да одржуваме со собствени средства, купуваме и средства за одржување на хигиена, собираме пари да повикаме лица повремено за генерално чистење. Не споменавте дека овде се случила поплава, дали може и тоа нашата камера да го забележи? Зградата е стара, стара е и електричната инсталација и водоводната, и речи си секојдневно се случува поплава, а протекува вода и на долниот кат. Дел од чешмите може да видите не се во функција, ниту дел од санитарните чворови. И со ова сами се справувате, да. И ова сами го чистите? Да, сами вработените. Ако е нешто за поголема интервенција, повикуваме мајстор, најчесто на собствен трошок или некој познат што може да го санира, барем колку толку да функционираме. Да продолжиме наваму, ова се практично, ова е ходникот кој води до вашите канцелари. Се наоѓаат нашите канцелари, тапетите на ходникот и во канцелариите се стари повеќе од 40 години, конопени тапети кои што се распаѓаат, исто така и синтелонот е толку стар. Може ли да влеземе овде, зашто оваа канцеларија е празна? А се работи за голем простор? Да, оваа канцеларија е празна неколку месеци. Колешката, обвинителката која што се наоѓаше во истата, едноставно веќе не можеше да работи поради ширење постојано на непријатен мирис. Секојдневно наоѓавме цели купови на измет кои што паѓаат од таванскиот дел и мораше да се премести во друга канцеларија да дели со друг вработен затоа што постојано беше отворен прозорот, а во зимски услови не можеше да се работи со отворен прозор. И самите можете да ја почувствувате непријатната миризба, која посебно е забележителна после врнежи од дошт и снег. Нема делка што не протекува. А вентилацијата од истите причини ли е затворена? Вентилацијата е затворена од истите причини, бидејќи излегуваа глувци од истите. Колку често ви се случило таква непријатна случка да ви излезат глувци или птици, како што велите, за време на распит или за време на важен состанок? Глувци 3 до 4 пати, а птици многу пати повеќе. Влегуваат гулаби кои што летаат, не можат да излезат. Може да забележите во некои простории и таму во ходникот има и пердуви. Ова е практично извор на зарази. Од аспект на здравјето, нема веќе некој од вработените кој што не чувствува алергија и не прима некои терапии за алергии, главоболки. До сега ниту една камера не влегла во ова обвинителство? Не. Не. Да продолжиме понатаму, зашто ви служи оваа просторија? Е делот кој што е, да речам, најоштетен. Оваа просторија порано ја користевме и како канцеларија. Но сега има многу големи оштетувања на таванскиот дел
и ја користиме за чување на канцелариски материјал, но сепак тука е сместена и електрониката. А се случи... Да, овој покрив е срушен практично врз овие уреди. Да, врз електрониката, врз тие уреди, кои што може да се оштетат и да се уништат. А не се плашите за вашата безбедност, вода, струја, се на исто место? Не размислуваме, а она санирано, што е горе, е санирано од вработени колеги во обвинителството. Ставени се некои шперт плочи, не смееме со најлон да го покриеме, бидејќи сепак загрева, а не може да се дислоцира. Да, на таванов има дупки, практично човек може да се качи нагоре. Човек може да се качи, а од нив само засега птици и стаорци слегнуваат. Ви забележале досега странките кои доаѓаат во обвинителството за условиве? Па има коментари од одредени странки дека не е пристојно, поготово кога врне дошт или снег, интензивно тече во овој дел. Ова е можеби најлошиот да, дел. Да, не капе, едноставно тече во овој дел. Како и се справувате со сето тоа овде? Половина кров не постои. Пластика, додека сме на работа, ги празниме пластиките. И велите дека наместо да се занимавате со јавно обвинителска работа, вие се занимавате со чистење и спасување на овој простор. Па мораме. Тука сме 8 часа. А овде природата... се чуваат и корпора деликти, ако можам да забележам. Корпора деликти, на кои што не им смета толку влагата. Тоа што е хартија и други работи се чува кај што... Имате ли доволно простор за доказниот материјал и за архивот? Простор имаме доволно. А сега со реновирањето ќе се прави и одредена реконструкција. Влезени сме во проект за реновирање и најавен е за оваа пролет. Ту еден од надлежните досега не го видел овој измет од глувци, ниту еден од надлежните досега не се освестил во каква состојба работи јавното обвинителство во вашиот град. Кога доаѓале на контроли од повисоките обвинителства, што ја виделе состојбата, али сите знаевме дека нема средства, дали се правиле напори, тоа не можам да кажам, да се обезбедат, барем кровот да се санира, бидејќи тоа не е проблем број 1. Али исто така и инсталацијата, која што е стара и често има дефекти. Овде можеме да забележиме искршен прозорец. Да. Зошто не се поправа? Обвинителството имаше осигурување, но не можело да се изведе. Дојдоа повеќе правни субјекти кои што менуваат прозори, преку осигурителната компанија можеше да се надомести штетата. Тоа беше оштетено, мислам дека одврнаше на град, но еве 5-6 години може и повеќе стои така. Отворени гледате и таму има. Значи, вас времето ви е овде најголем непријател. Да. Можеме така да кажем. Да. Бидејќи после дошт и снег во канцелариите толку е непријатна миризбата. Тоа буквално сите вработени се со главоболка. Само што не ве прашав за дали располагате со доволен број на обвинители и на стручен кадар. Па не се пополнити сите места, ниту со обвинители, ниту со стручен кадар. По систематизација има за стручен кадар 10 места слободни, а за обвинители едно место е непополнето, а двајца обвинители се веќе пред пензија. Исто така. Се бара ли нивна замена? Ке бидат ли заменети? Или ке останете со двајца помалку за кратко? Па се надеваме дека оваа група што сега завршува академија има од кавадарци слушатели и дека ќе се пополниме со тие две места, инако е тешко да се издржи. Сакам да ви наповенам, не знам дали забележавте, ние немаме никакво обезбедување овде. Ниту доле на влезната врата, ниту овде. Нема лице за обезбедување, а сме имале многу често конфликти меѓу странки и конфликти спрема обвинители и вработени. Лично јас и мои колеги сме биле нападнати од странки и нема кој да интервенира. И како сте се справиле со тие состојби? Доаѓаат кои се присутни во тој момент на работа, известено јавното обвинителство на Република премал број... Македонија. Луѓе. Барано е неколку пати со писмен допис да биде обезбедено лице барем во работното време.
лице кое што е професионалец за обезбедување, освен морална поддршка и да се обраќаме до полициските станици, друго не сме имале. А полициската станица е во центарот на градот и оддалечена е може повеќе од 1 километар. А како се движите низ градот, како стигнувате до местата на настанот, до другите институции кои имате потреба да ги посетите? Имаме еден патнички автомобил, стар повеќе од 20 години, можам да кажам целосно небезбеден и неисправен, кој што буквално се распаѓа. Не функционира добро ниту системот за управување, ниту системот за кочење, светлата се небезбедни, нема грејење. Ако се повлече посилно саухот, целата табла може да излезе. И тоа ни е голем проблем, бидејќи двата суда се оддалечени. Мораме да носиме и предмети, доказан материјал, секој дневно се патува. Исто и за возило, години наред известуваме и бараме, но досега сме останати само со тоа возило, кое веќе како користено го добивме од друго обвинителство. Дали овие услови влијаат на вашата јавна обвинителска работа и на ефикасноста на обвинителството при спроведување на истрагите, бидејќи велите дека премногу време трошите на чистење, премногу време трошите на небезбеден пат, така што колку трпи работата на сметка на овие работи? Па трпи и работата и концентрацијата на работата. Ние немаме ниту професионален возач. Значи, тие што управуваме возила, тие го управуваме возилото. Кога условите се потешки, има снег и слично, возилото не е во возна состојба. Во такви услови или со собствено возило се патува, или на собствен трошок се ангажира такси возило. И до Неготино, и до Кавадарци. Тоа е секојдневно и не може да не влие. Може само да посетиме уште една канцеларија од уште еден обвинител. Повелете. Благодариме. Тука е канцеларијата каде што колешката се префрли, ви кажав од кои причини. Сепак во оваа канцеларија за сега малку се подобри условите. Барем нема до тој степен толку непријатна миризба и до тој степен толку не протекува. Споменавте дека имало и проблем со прозорците и дека не се отворала. Да. Што се случува со нив? Прозорците се исто стари колку и зградата и големите прозорци веќе не се затвараа и паѓа, и мораше да се заштрафат, бидејќи немаше средства за нивна промена. Па пред неколку години, канцелариите кои што буквално немаа никаков прозор, се изведоа мали прозори за да може да се врши какво такво... Добро, како функциониравте без вентилација, без прозор? Не се опишува за кратко време. Со миризбата знаеме, која што, еве, ние можеме да ја почувствуваме овде. Немаше прозори до пред неколку години во неколку канцеларији, тоа беше многу тешко. Освен хигиеничарка и подобрување на овие услови, пред се кров над глава, ако можам да забележам, што друго му е потребно на обвинителството во Кавадарци за да функционира како што му доликува на едно обвинителство? Па освен овие работи што ги набројавте, потребно ни е обезбедување. Потребно ни е хигиеничар и други вработувања за да се екипираме и да ги дадеме сите капацитети за побрзо и поефикасно решавање на проблемите и возилото исто така ни е голем проблем. Обвинителке, ви благодарам што ни дозволивте да направиме увид во вашето обвинителство. Се надевам на следната посета ќе ве најдеме во малку подобро издание, во малку подобри услови, пред се со кров над глава. Ви благодарам. Благодарам и вас.